И да, здраво дечки, добродојдовте во ново видео. Во ово видео ќе снимаме некои си трикчиња малце, како да постапите со рацете, нозете и главата во паркурот и во фриранингот. Да, ајде да погледнеме. И првата вежба е манки. Манки доаѓа од паркур, значи приредуваме некоја пречка која ни е пред нас, двете раце, таа изгледа вака. Зимате залет пред пречката. Правите мал одскок, тој се вика бани хоп. Сето тоа се работи на прсти. Откога ќе се отфрлите, рацете од високо ги пуштате на подлогата која ќе го прилепате со манкито и се влечете напред. Убрзано изгледа вака. Следно е исто така манки, ама манки конг. Значи, не скокаме со двете нозе, скокаме со една нога, а во вис ни се спружени горе двете нозе. Залетувате. Правите исчекор. Кога направите тој исчекор, исто така, одозгора ги пуштате рацете на подлогата, се повлекувате и продолжувате. Ќе пазите на таа подлога што ќе прилепувате, да не закачите со коленото, зашто стварно може да го изместите во ивицата што ќе мамнете. Следно исто така манки, ама манки деш, значи прилепуваме преку препреката и на крај пред да слетаме, само се фаќаме на препреката и продолжуваме напред. Се залетувате. Правите бани хоп. Кога направите тоа, оп, напред, скокате преку препреката, кога ќе дојдете на ивицата, оп, и продолжувате да трчате. Тоа изгледа вака. Се извинувам што не го правам деш добро, бидејќи е само рамно, нема некоја длабина внатре и тоа е. И сега идеме за бекфлип. Значи, пред тоа, пред да правите бекфлип, треба да почнем да ви кажам на финта. Ако сакате во должина да го правите бекфлипот, само малце ќе се наведнете и ќе го фрлите, мислам, ќе се отфрлите наназад. А ако сакате во висина, скокате во место, ги пуштате горе рацете и се вртите. Тоа изгледа вака. Мислам, би требало да изгледа вака. Значи, застанувате во поза за скокање. Кликнувате и се фрлате горе. Еве вака. Извинете малце што незгодно ми е тука да се опуштам, многу ми е мал просторот. Па, сакам само да ви кажам дека ќе пазите на тоа како се вртите, зашто може да паднете на глава. Истото го имам кажано во претходното видео за туторијал за бекфлип. И да ви поновам уште еднаш. Значи, после ова се што ќе го направам, ќе има slow motion, како изгледа по полека. И вие пажливо ќе го вежбате, ама на трева. Немојте на паркет, ве молам. Еве, сега ќе почнеме. Ето. Значи, тоа е тој бекфлип. Значи, ако сте почетници, скокате во висина поубаво, отколку во должина. Моја препорака. Дечки, толку од ова видео. Значи, ова беа совети неколку за бекфлип, за манки, манки конг, манки деш и манки обичното. Се надевам ви се допадна, лајкнете, шернете, субскрајбнете, коментирајте, доколку не ви се допадна, дислајкнете. Се гледаме на 27 јули, ова, 27 август, во Основното училиште Кузма Шапкарев во населба Драчево. Ќе има познати јутубери како Боби Битбокс, Винкут, Девид Блек и така натака. Па се гледаме во следно видео. Поздрав!